Кога е во прашање есента, ова годишно време ни носи многу здрави плодови на пазарите. Доколку планирате да уживате во вкусот на мушмулата, одберете ги оние од Катланово. Нити се кројат, нити се прскаат, бар ја така. Вире да успева без заштита, никаква заштита. Мушмулата е извор на здравје, содржи витамин А, сите од групата Б, С, Е, К, а од минералите содржи калиум, калциум, фосфор и натриум. Одовде и здравствените придобивки. Можеме да ја користиме практично за зајакнување на имунитетот и како едно овошје кое што се користи во анти-ејџинг процесот, значи процес кој што го успорува практично стареењето. Како и да е, мушмулата е многу добра за луѓе, односно за жени кои што се веќе во менопауза и не само што се користи кај практично за женски проблеми, таа е многу добра и кај мажите кои што имаат проблем со простатата и со импотенцијата. Ова им е познато на луѓето, па затоа ги купуваат овие плодови кои уште се опишуваат и како витаминска бомба. Сигурно, јас ги купувам. Од кога излезе сезоната за мушмули, ги купувам. Почекам некој ден, ако не се стасани, да стасат. Кога ги донесуваме од нивата, право ги измиеме, во гајбички ги ставиме, е, после додека мекнеат, па ги измиеме. Па ги измиеме и убави се. Мушмулата била домашен вид во Персија, а има и долга историја на одгледување кај старите Грци и Римјаните, почнувајќи од вториот век од нашата ера.